Во денешниот ритм, вие веќе го препознавате нашиот соговорник, сме разговарале со него нели по повод неговиот филм Фервел. Сега повторно имаме причина, ете, освен новиот филм нели, пецаки поразговараме малку повеќе и околу Фервел, колку места досега филмот има освоено. Фервел беше на два интернационални надпревари. Едниот беше My Road Reel, а другиот беше Film Convert Competition. На првиот беа 1224 надпреварувачи, а ние бевме 11-ти на крајот. Меѓутоа добивме две номинации за награда. Едната беше за најдобра уметничка насока, другата за најдобар научно-фантастичен жанр. Потоа го пративме на Film Convert Competition, каде што извоивме прво место. Го споменавме на самиот почеток на интервјуто, нели новиот филм на кој што работиш. Зашто овој пат се работи? Овој пат ќе работиме на филм продолжение, односно приквел на Farewell, како тие двајца се најдат во таа приказна, а потоа планираме да го проследиме сето тоа со YouTube серијал, каде што ќе следат неколку сезони. Така. Колку голема екипа работи на овој филм? Во моментов екипата ни е намалена, бидејќи лани заклучивме дека немаме потреба од толку многу луѓе, пошто проектот едноставно зема голем замов финансиски. И затоа сега сме основните кои бевме од лани, меѓутоа ги ни се приклучат, очекувам да ни се приклучат барем уште 10 мина, бидејќи ќе имаме поголем актерска екипа овој пат. Ја споменавме нели финансиската ситуација, дали може би овој пат оваа година ќе барате некои спонзори за вториот филм? Да, за разлика од лани, овој пат ќе побараме спонзори. Во моментов зборуваме со неколку локални фирми и исто така со неколку национални. Бидејќи филмот е и од Битола, пола од Битола, пола од Гевгелија, ќе се базираме да бараме фирми и од тука и од таму. Се разбира, нема да бараме премногу, но ни треба некој минимален буџет за да го почнеме овој проект. Така, еве нели повик до нашите гледачи или до компаниите кои што луѓето кои што работат во поголеми компании да ги поддржат нашите млади креативци, ете поддршка за вториот филм на Пеца. Колку време ќе трае филмот? Овој пат филмот ќе биде подолг, како што кажав, ќе бидат повеќе епизоди, меѓутоа ние ќе одиме со првата на фестивалите на надпреварите. Најверојатно, ова го кажувам во зависност од буџетот, ќе имаме верзија од 3 минути и се надевам подолга од 6 до 8 минути. Така. Но нели секако претходно целиот филм треба да се подготви, самото снимање трае доста долго време. На кои фестивали овој пат ќе биде пратен филмот или на кои надпревари? Овој пат ќе го пратиме повторно на истите два надпревари, меѓутоа планираме да го пратиме на други фестивали како Sundance, Дрезден, Берлин. Знам дека и овој пат со вториот филм ќе имаме повторно успех, нели? Повторно ќе разговараме во ритамот на градот пред самата промоција на филмот. Кога прилика може да го очекуваме? Првото објавување на филмот најверојатно ќе биде на 1 јуни, бидејќи тогаш почнува првиот My Road Reel надпревар. А потоа ќе бидат сите последователни верзии од истиот филм. Па така да во текот на јуни ќе имаме премиера и тогаш ќе зборуваме подетално за тоа што е. Одлично. Пеца, јас ти благодарам. Честитки со среќа секако за работата на вториот филм. Се гледаме во наредна прилика и пред самата премиера. Ти благодарам, Неда.